утрешниот и други ден, значи во текот на следните два денови, во тек ќе бидат уписите во вториот, значи пријавувањето, пардон, во вториот уписен рок на Технички факултет Битола и на останатите, значи единици на ниво на универзитетот. Само дозволете ни, значи, на кратко да ви информираме за бројот на слободни места, значи за заинтересираните кандидати кои што сакаат да студираат на нашиот факултет. Традиционално и во првиот и во вториот уписен рок, морам да напоменам, имаме доста интерес. Меѓутоа, со назнака дека овој уписен рок, значи зборувам за 3. и 4. септември, значи утре и други ден, имаат право за упис и студенти со завршена училишна матура, што е, значи, особено важно да се истакне. Значи, на нашиот факултет, од вкупно 980 места, кои што, значи, беа распишани од страна на владата на Република Македонија, преостанати во сите квоти, значи државна квота, квота со кофинансирање и вонредни, имаме места уште за 594 студенти. Со тоа што, еве, ако ми дозволите, значи на кратко, на одсекот машинство, односно на студиската програма машинство, 57, и тоа редовни, вонредни и со кофинансирање. На индустријски менеджмент уште 8 места слободни, на сообраќајно транспортно инженерство уште 3 во квота вонредни, на сообраќајно-транспортна телематика 3+5, значи уште 8 места, да напоменам дека во државна квота тука немаме место, и на следниот, значи сообраќајно-транспортни системи и технологии, каде што има уште 7 слободни места. Интересот беше голем исто и за графичко инженерство, каде што се преостанат уште 16 места. На електроенергетски системи исто така и во првиот уписен рок имаше зголемен интерес во однос на минатите академски години. Значи тука се уште 36 места, и најатрактивната студиска програма, за која што навистина имаше интерес, меѓутоа имаме и слободни места. Вкупно 179, зборувам за матичниот факултет во Битола, а и на дисперзирани студии во Велес и Прилеп. На студиската програма Мехатроника има уште 9 слободни места, и на стручните тригодишни студии на електроцекот и на машинство исто така имаме слободни места. Значи, јас ги повикувам сите заинтересирани средношколци, односно матуранти, кои што ги сакаат, значи се љубители на техничките науки, се добре дојдени, ги очекуваме во голем број.